Административни проблеми без никакво дообјаснување. Ова е одговорот од Археолошкиот музеј на прашањето на Алфа каде се и зошто не достигаат голем број експонати, особено оние од античкиот период, и зошто цел еден кат не е во функција. Од музејот велат дека постојаната поставка била складирана во депо поради меѓународната изложба „100 години Требениште“. Сепак таа е завршена, а полиците останаа празни. Во меѓувреме е направен нов концепт на експозиција на вториот кат во соработка со Архитектонскиот факултет во Скопје, како и содржинско дообликување на постојаната поставка со наративно збогатување во претставувањето на сите историски периоди, каде што составен дел е античкиот период. Меѓутоа се појавија административни проблеми. Во моментот кога оваа ситуација ќе биде надмината, поставката ќе биде вратена во својот полн сјај. Од Министерството за култура нема одговор дали имаат сознанија за дислоцирање на дел од експонатите во депо и кои се административните проблеми на кои посочува музеот. За сега е неизвесно дали и кога ќе бидат вратени предметите на сталажите, на кои во моментов пишува „Експонатите се привремено отстранети поради конзервација“. Во Археолошкиот музеј е прикажано богатото културно наследство на Македонија и според она што го пишува на официјалниот вебсајт, би требало да има повеќе од 6000 експонати во оддели за праисториска, античка и средновековна археологија, оддел за нумизматика, лапидариум, антрополошка поставка.